Директорот на Штипскиот затвор потврди, обвинетиот во случајот Монструм и осуден за друго дело Фейзи Азири повеќе од 50 дена го водат како лице во бегство. Мики Тодоров бил известен од судот дека Азири добил прекин на казната во време трајање од еден месец, но по истекот не се вратил во затворот. Фейзи Азири побарал од управата за извршување санкции прекин на казната која што ја издржува во затворот во Штип. Од таму е одбиено, а тој го користи правото на жалба до Министерот за правда, кој што му ја уважува жалбата, и тој добива одсуство од 30 јануари до 28 февруари. На 28 февруари затвореникот Фейзи Азири не се враќа во затворот во Штип и ние го водиме како лице во бегство. Потпис на прекинот на затворската казна ставил Министерот за правда Билен Салии, кој неодамна си даде оставка. Последен се оглас кривичниот суд, кој потврди дека го одбил барањето за продолжување на прекинот, но Азири се уште на слобода додека трае постапката. По извршените увиди и добиената лекарска документација, судот на 29 февруари 2018 година донел решение со кое се одбива барањето за продолжување на прекинот. На ова решение одбраната на посоченото лице има поднесено жалба до кривичниот совет во законски утврдениот рок, по која жалба советот треба дополнително да одлучи. Фейзи Азири се лекува на клиниката за пулмологија. Вака, адвокатот го оправда неговото отсутство на денешното прво рочиште за повтореното судење за убиствата кај Смилковското езеро. Значи, мојот клиент имаше дури решение за прекин на затворската казна по друг. Тоа е кривичен предмет. Истиот дури и така болен доаѓаше на две главни расправи кои беа одложени од други објективни причини. Сега да напоменам дека... Но скудната лекарска документација реагираше и новата обвинителка во случајот Фатиме Фетај, но не побара притвор за овој обвинет. Заради отсутството на Азири, судијата го одложи рочиштето, но го ислуша Горан Накески, таткото на убиениот Александар Накески, кој изненадувачки побара од судот претрез во седиштето на СДСМ и стражарско обезбедување на премиерот Зоран Заев, за да се пронајдат, како што вели, прислушуваните материјали за вмешаност на партиски функционери од ДУИ, кој тој им ги ветувал. Кога бевме кај Заев, рече дека ќе ни даде 6 разговори државна тајна за 6 функционери на ДУИ, но подоцна тие станаа 5. ДУИ тогаш беше нивни противник. Заев ни ги покажа транскриптите, ни го посочи Невзат Бејта и ни покажа транскрипт од разговор меѓу Невзат Бејта и обвинетиот Фейзи Азири. Не го исполни ветувањето. Од политички причини не ни ги даде тие 5 државни тајни. Братот на Фейзи Азири одговори на семејствата на убиените дека е точно дека постојат разговори со политичари, но добро би било да се слушнат во судницата, зашто поскоро да се дојде до вистината. Мојот брат бил близок со ДУИ, пошто ние сме определени, ние сме демократска земја и сите ние сме определени кон некоја политичка партија. Може би тогаш бил, сега не, затоа се вика демократија. Би сакал разговорот да биде објавен, без разлика што велат дека е со посебни истражни мерки. Од една страна судијата Огнен Ставрев, од другата страна за прв пат откако го презеде случајот триот обвинители од СЈО, Фатиме Фетај, Ленче Ристовска и Гаврил Бубевски, како што соопштија во судницата, подготвени се да го истуркаат случајот до крај и во повтореното судење да докажат кој и зошто на 12. април 2012 ги уби четирите момчиња и рибарот Борче Стефковски кресмилковското езеро.